Дали некогаш си повредил фан? Во денешно видео, луѓе, тука со мене Никикс и денеска ќе снимаме Never Have I Ever. И Што и сите субскрайб. Таа, луѓе, денеска правиме еден некој, како беше, Never Have I Ever? Never Have I Ever. Англиски. Дали некогаш си направил, имаме тука. Да, некој праша, 10 Ајде, не објасниме, ојте некаде кај Стефан, кај GPT ќе објасниме. Да. Ме мрзи мене. Океј, ајде, сега е време да почнеме. Прво прашање. Дали некогаш си бацил девојче? Да, и времето и да кажеме, на пример, Абе, си бацил или не? Да, нормално, во работа. Добро. Јас, да, јас сум бацил девојче. Ама да кажеме, на пример, и кога отприлика, во кој одделение ти беше прв пат, на пример. Ау. За да биде поинтересно, едноставно. Прв пат трето? Што збори, ти шмекер си било, бре. Да. Јас Брат, околу не да смуеш за сала, па. Не, бе, не. Јас околу петто одделение, јас клошар бев. И ден денеска. Дали некогаш си скршил рака или нога? Рака или нога, фала Богу, не сум скршил, да не се урочам се. Немам скршил рака или нога. Јас никој пат немам, ама, на пример, еднаш како ми шутне едно поголемо дете, ми се свитка скроз вака ракава. И не знам дали ме скршена, ама Мене еднаш по глава ме удрија со топка, затоа се штракна со малце. Добро. Дали некогаш имаш бацано позната личност? Ариана Гранде. Важи. Сега во 2019 го влеговме таман. Не, шала на страна, нема. Немаш. Не. Јас имам гушнато Боби Мојсовски еднаш. Као фан си договорив средба. Гушнато или? Ам, ништо посебно, ама така, ете, со позната личност, најблиско нешто. Ам бацено, ама ете, немам бацено ништо. Така средба, како фан си имам договорено, мајка ми договори. Со него? Се да ми даде автограф, се имам. Кој е познат бил? Пред две години или пред три. Океј, четврто. Дали некогаш си скршил нешто скапо? Како нешто скапо кај едни другари или не? Не, мислам дека немам скршено толку скапо нешто. Пумпа за точак. Сериозно, порано, скрши ја и мислам, она, истаја одгоре, како што е, почни плачи за ништо, не можев да ја наместам. Јас имам скршен ова. Екранот од лаптоп. Се изнервирав, играв Кантер. А брат му Ставро со коледа има земено таблет, знаеш? Лазе си му, брат, кој може да си крши. Се изнервирав тогаш, Кантер играв на ТП. Имав 2 кила и 10 пати ми е опрано од CS1.6. Јас имам плачено за League of Legends, ама и се изнервирав и пука и пау. Добро, и после два месеци пак го земав. За два месеци видео немаше. Не, бе, не снимав тоа. Да, да. Ајде, уште пропали проект. Дали некогаш си јадел снег? Овие како се викаат, бе, мразулци јас јадев, брат, порано. Брат, јас од ден денес јадам мразулци, така да, да. Оке, следно. Мислам, јадев, ми беа интересни, убави, ама ја овие сум. Дали некогаш се имаш избрукано во јавност? Многу пати, еднаш кога одев за нашколо, паднав, се сопнав, соправ тука на лице место и Ние се брукаме моментално. Да, моментално, луѓе поминат, не гледаат што прават овие, не сум Јас посебно така нешто не ми текне до моментов, стварно, ако ми текне ќе правам некоја story time. Ама еднаш кога бев на Статкар, ако се сеќаваш, овде беа во Охрид дојдена, порано, можда 2015 отприлика беше натаму. Браво, интервју. Ало. И сега буквално слегвев од на бинава и тајзи сите беа таму. И сега слегвам од на бинава и ко пијан некако се испонашав. Буквално се фатив, знаеш како, за да слезам, зашто не можев да скокнам, ќе соперам директива. И само се фатив за едно како железо, кога го фатив, кога го истргав вака на, сите почнаа ме гледаат ко некој пијан во тој момент бе. What the Добро, следно прашање. Добро. Дали некогаш си имаш тепано? Да, и јадев ќотек. Јас секој ден се тепам со брат ми, јадам ќотек, така да. А посебно вака еднаш кога почнав така да влегувам во тој нормален фазон, ќе убиев едно дете. Уј, види го опасен шо бил Кристијан. Не е кикстер го. Не е кикстер. Опасен е кикстер. И ќе го тепаш, да, тоа. Ај сега кажи го тоа пред јавноста, 500 луѓе ќе гледаат. Не. Не, монетизација чекам, бе. Не, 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 убиство овде. Дали некогаш си имаш палено наставничка? Буквално да. Сега, многу глупо е тоа да го кажеш, ама сериозно на И јас, да. Имало баш добри едно друго. Нема, нема да кажам кога, ама ќе кажам дека да. И јас исто. Буквално има добри професорки, сега нема да кажеш, не. Добри се. Сега може во карактер лоши се, ама добри се. Здраво. Добар ден. Дали некогаш Посетај. Снимате? Да. Да. Браво. Дали некогаш Кој е Си удрил постар човек. Дали некој си удрил постар човек? Не, не е убаво тоа. Тоа е баш лошо. Иначе вака чисто да кажеме, да правиме сторитем или да кажеме денес? Не, сега ќе правиме. Ај ќе правиме сторитем некој пат, ни се деси вчера нешто, не направивме, туку беше да, да, со постар човек, ми се деси нешто. Ќе направиме цела приказна. 2 минути видео ќе испадне. И последно, 10-то прашање, дали некој си повредил фан? Не. Ни јас не, буквално тие фанови што ми беа најголемите фанови што можам да кажам, сестри ми се денес буквално. Мои сестри имам. А нема сестри. Сестри. Пријатно. И така, посета. Да. Една мала посета. Значи фан немам повредено, се надам дека не се деси. Као немам нешто многу фанови. Да. Двајца ве тројца. И точно тие што ми се мене фанови, да речам, фанови, ми се фамилија моја. Така да. Да. Буквално. Втора фамилија, втор дом. What the fuck. Тоа било тоа. Тоа било тоа за видеово, да му субскрајбите на Ники за ме стигнет. Со муе. Уште 60, 70 толку сме. Ништо, уште 60, 70, ништо не се. Наредниот месец стигам. Еј, уште 5-6 илјади. Тоа ќе беше тоа за видео, луѓе, се надам дека уживавте. Ако уживавте, оставите лајк, субскрајбете се на каналот да не се караме, гистерите се најјаки, гистерите се најопасни. После Ники свем. Да, да. Режија сечи таму, еј. Да им кажеш во режија да сечат. И се гледаме со следно видео утре. Чао.